Ништо нема, почитувани граѓани. Овде ништо не се случува. Се работи само еден единствен проект. Тоа е зградата пред општината. Во срцето на градот го зема местото пред општината да прават деловна зграда. И ние тука не прашуваме дали е тоа законски, бидејќи тоа не не интересира. Ги прашуваме граѓаните и ги слушаме кои што велат дека тоа е ненормално, тоа е неморално, тоа не е логички да се прави во срцето на градот без да се платат комунали, без да се плати земјиштето, но тоа е веројатно, прашуваме дали тоа е цената на градоначалничкиот мандат на милионерот. Дали ова, почитувани граѓани, не е криминал поголем и од детонатор? За ова сум сигурен дека некој многу бргу ќе одговара. Ако не од некој друг, народот ова дело ќе го казни и на ова дело ќе му пресуди на сите креатури кои што се внатре во него.